Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Старт на Европското првенство во ракомет во Хрватска. Денеска се играат првите натпревари, како што можете да забележите позади мене. Одлична атмосфера во која што фановите на Хрватска се подготвуваат за првиот натпревар. Денеска во Сплит играат Хрватска и Србија, но овде во Загреб, каде што е и репрезентацијата на Македонија, се наоѓаат голем број навивачи и од Македонија, кои што денеска заедно со домашните навивачи ќе го следат овој натпревар. Почнува Европското првенство, денеска се играат првите натпревари. Прво, какви се првите впечатоци овде од Хрватска, од оној амбиент што се прави пред овој натпревар меѓу Србија и Хрватска, и што очекувате од тој натпревар? Па сега види, ја као неутрален сум помеѓу овие две екипи. Ја, едноставно забава луѓево да имаат, а подобриот нека победи. Утре го играме првиот меч, играме со Словенија. Таму очекуваме да биде она препознатлива македонска атмосфера на трибините. Што очекуваме таму? Таму очекуваме ништо, да им се реваншираме на словенците од минатиот пат. А дефинитивно победа. Доаѓаат утре Шицери екипа од Скопје, така да се гледаме. Ќе биде јако, нема да издржат. Што очекуваме од Македонија на овој шампионат? До каде да стигне? Па види, ја им реков и на моите другари што ми се у Македонија. Доаѓам на првата утакмица и у финале се гледаме после. Почнува Европското првенство, денеска се играат првите натпревари. Овде сме собрани сите да го следиме натпреварот меѓу Хрватска и Србија. Што очекуваме од оваа средба? Па, очекуваме интересна утакмица во секој случај. Да, мислам дека сепак Хрватска е фаворит во оваа утакмица. Се надевам дека и ние утре ќе победиме. Тоа. Она што е секако најинтересно за нас, следува утре. Утре следува дуел против Словенија, дуел против Весели Вујовиќ, кој што одлично го знаеме. Што очекуваме на тоа? Очекуваме понатаму во вториот круг да се сретнеме со Хрватска, па кој ќе победи, кој ќе биде посреќен, понатаму. Што очекувате од Македонија на овој шампионат? До каде ни се силите на оваа генерација? Апсолутно, ова е врв на оваа генерација и дека треба да го покаже најдоброто до сега. Имаат и одличен тренер, одлични играчи на сите позиции, така да затоа сме и ние тука, за да им дадеме поддршка. Очекуваме да стигнат најдалеку до сега. Апсолутно, секогаш Хрватска е секогаш пријателска земја и секогаш е добро и супер. Благодарам и на вас. Почнува Европското првенство, почнува можеби со најубавиот натпревар кој што можеше да биде во првото коло. Следува дуелот Хрватска-Србија. Што очекувате од овој меч? Očekujemo tri boda Hrvatske i da idemo dalje u sljedeće kolo. Што очекувате севкупно од Хрватска на Европско првенство? И не достига злато од Европско првенство, бидејќи има златни медали од светско и од Олимпијада. Може ли на ово Европско првенство да стигне до златен медал? Minimalno do finala da dođu. Minimalno. Утре се игра дуелот Македонија-Словенија. Може ли еден коментар што се очекува на таа средба? Ajde, Makedonci će treće mjesto, Hrvati nek bude prvi, može. Почна Европското првенство, денеска Хрватска игра против Србија. Што се очекува од Хрватска да направи на овој шампионат? Očekujemo pobjedu i rezultat 27-17. Očekujemo barem polufinale, sve do polufinala će biti lako, ja mislim, i idemo po pobjedu, samo po pobjedu. Има тешка група, тука се Шведска, Исланд, може ли до шест бода? Ma može, može, bit će šest boda, nema straha. Може ли Хрватска до златен медал на Европско првенство? Molim? До злато, може ли до злато? Pa mislim da može. Hrvatska i Njemačka finale. Во Загреб, во група со Словенија, Германија. Da, da, znamo, to ćemo ići gledat, to ćemo ići gledat. За кого ќе се најави утре? Za Makedoniju. Прогноза, што може да направи Македонија со Словенија? Pa, bit će teška utakmica. Mogla bi Slovenija pobijedit, čini mi se. Hvala ти пуно.